Согласно нашите, кои што ги добивме од Центарот за заштита и спасување и Центарот за управување со кризи, Општина Струмица, односно Општинскиот штаб за заштита и спасување при Општина Струмица, вчера одржа првин координативен состанок со Центарот за управување со кризи и Дирекцијата за заштита и спасување заедно со водостопанското предпријатие од Струмица, Струмичко поле и одредени субјекти кои што се задолжени за санирање на реките на коритата, односно одредена група изведувачи кои што работат на санирање на коритата на реките, кои што вршат поплавување на територијата на Општина Струмица. Тука беа дадени насоките и задачите секој субјект од твоја страна кој треба кои обврски да ги заврши. При тоа беше нагласена потребата од итно санирање на коритата на реките Струмица, Турија и Водочница, каде што е упатена известна механизација преку Центарот за управување со кризи, колку тоа ќе помогне во моментот не сме сигурни, меѓутоа сигурно дека ќе има помош при евентуално нови поплави, односно нови надојдувања на дождови. Веднаш потоа, состанок одржи и Општинскиот штаб за заштита и спасување при Општина Струмица, координативен состанок, заедно со председателите на местните заедници на местата кои што се најмногу погодени од поплавите на оваа територија, а тоа се од населените места Просеникова, Дабиле, Муртино и Сачево. И тие добија одредени насоки за действување во наредниот период, при што беше констатирано дека одредена механизација Општина Струмица веќе од петок ќе им стави на располагање да им биде во наредниот период 3 до 4 дена во зависност од тоа колку ќе има потреба, значи ќе имат на располагање механизација со која што самите тие ќе управат, се разбира во директна комуникација со Општинскиот штаб за заштита и спасување. Исто така, во населените места ќе бидат доставена и песок, односно друг градежен материјал, вклучително песок и врејки за евентуално спробување со кризите во овој период. И се разбира, ќе бидеме во непосредна комуникација, доколку има потреба и од други технички помагала и други начини на кои што може да се помогне на населението, во секој случај, по-подготвени да излеземе доколку ни се случат овие поплави. Да, која ќе се готови проценките за штета од преден наредел? Веќе екипите, односно комисијата за проценка за утврдување на штетите од првите поплави кои што се случија минатата недела се излезени на терен. До сега имаме примерно вкупно околу 400 барани од граѓаните, меѓутоа тие секој дневно доаѓаат во општината. Во моментот се околу 400, од кои околу 30 барања се за поплавување на објекти, на индивидуални куќи за домување, како и на стопански објекти кои што се на ова подраќе кое што беше зафатено со поплавите. Екипите работат така што јас се надевам дека брго, доколку не ни се случат и нови поплави, за едно 15 до 20 дена ќе ги имаме и првичните проценки. Благодарам. Молам.